Источниот регион е во сѐ поголем животен минус. Статистичките податоци за последниот квартал од минатата година покажуваат намалување на населението за 194 жители. Само по основ на негативната разлика помеѓу бројот на родени и бројот на починати. За периодот од октомври до декември 2019 година, прецизната статистика во општините од истокот избројала 310 раѓања и дури 505 умирачки. Тоа значи дека дневно овде се раѓале по 3,4 бебиња, а умирале по 5,6 овдешни жители. По општини, бројот на родени и починати изгледа вака: Штип 95 родени, 138 починати, разлика од минус 43 лица. Кочани 73 родени, 103 починати, разлика од минус 30. Пробиштип, родени 18, починати 34, разлика минус 16. Македонска Каменица, родени 10, починати 28, разлика од минус 18. Намалувањето на бројот на новородени, а зголемувањето на бројот на починати е состојба која во регионот е присутна со години наназад. Овој негативен тренд не го спореа ниту кампањи, ниту парите за трето и четврто дете. Освен на истокот, лошо кога во прашање е природниот прираст е во цела држава. Последниот квартал лани Македонија го заврши со само 5103 бебиња, што е за половина процент помалку во однос на истиот период претходната година.